Валандово се вбројува меѓу општините кои имаат драстично намалување на ново позитивни лица на ковид-19. Од Здравствениот дом во Валандово потврдуваат дека од почетокот на вакцинацијата во општината аплицирани се 900 вакцини. Започнале со AstraZeneca, аплицираат и вакцини од компанијата Sinopharm. Задоволни се од одзивот на граѓаните, а веќе имаат и граѓани кои ја примаат и својата ревакцинација. Можеме да кажеме дека моментално во општина Валандово состојбата со ковид-19 и инфицираните лица е стабилна и бележиме големо намалување на бројот на заболени во последните две до три недели. Според податоците од Институтот за јавно здравје во општина Валандово во моментов имаме само еден активен случај на ковид-19. Состојбата со ковид-19 е стабилна во земјава. Од утре се олабавуваат дел од рестриктивните мерки, меѓу кои и носењето маска на отворено. Во неколку градови во Македонија, меѓу кои Валандово и Пехчево, има само по еден активен случај на ковид-19, во Дојран и Демир Капија и понатаму нема ново заразени, па бројот на активни случаи таму со недели веќе е нула.